Само 200.000 граѓани досега се пријавиле за антиковид вакцина, а вакцинирани се нешто повеќе од 60.000. Премала бројка доколку сакаме да стекнеме колективен имунитет. Според експертите, потребно е да се вакцинираат над 1 милион жители, за да може полека да излеземе од војната со коронавирусот. Слабата заинтересираност за имунизација ја поставува дилемата дали во Македонија ке се зголеми бројот на антиваксери. Здравствените власти се оптимисти дека за 2 недели ке се вакцинирани сите кои се пријавиле, но експертите предупредуваат дека без сериозна кампања, стравот од вакцината кај граѓаните ке расте, а бројот на вакцинирани нема да биде доволен за во блиска иднина да заврши оваа криза. Доди кампањата со познати методи, како што имаме успешни кампањи за избори, може и сега да се дадат такви стручни лица што знаат што е пиар да го направат тоа и да се види од другите земји. Меѓутоа најмногу да се користат податоците од земјите што се при крај со вакцинацијата. Ако не најдеме барде 800.000 луѓе што ќе се вакцинираат, тешко ќе заврши пандемијата и нема да ни тргнат децата повторно на училиште и се друго. Според доктор Пановски, здравствените власти треба да ги засукаат ракавите и да работат на сериозно промовирање на вакцините, за да се избегне српското сценарио, каде иако властите набавија големи количини на вакцини, заинтересираноста опадна, а преовладуваа антиваксерски ставови и негативна кампања. Еден од начините да се пријават што повеќе граѓани е надлежните да прават и објавуваат споредби колку луѓе починале во земјите каде степенот на вакцинација е висок, како Велика Британија и Израел, а колку жртви има во земјите со мала заинтересираност за имунизација. За ова вчера предупреди и епидемиологот доктор Драган Даниловски, кој смета дека ќе се соочиме со ужас ако вакцинацијата оди бавно како досега. Инаку од денеска почнува масовната имунизација со 200.000 дози од кинеската вакцина Синофарм во Скопје, Кавадарци, Битола, Штип, Охрид и Куманово. Од системот на солидарност на Европската унија во земјава се очекуваат околу 119.000 вакцини.